И покрај тоа што Советот на град Скопје в понеделник ќе одржи вонредна седница, на која треба да се гласа за субвенциите од 11 милиони евра на ЈСП, како единствена точка на дневен ред. Сепак, автобусите од понеделник нема да се обраќаат. Микио Стојановски од синдикатот на ЈСП вели дека единствено не се исклучува можноста да биде пуштена по една линија, која би ги однела децата на првиот училишен час од првото полугодие. Но тоа ќе биде договорено викендов од страна на раководниот кадар на ЈСП. Покрај возачите ќе штрајкува и администрацијата, а Стојановски посочува дека се што бараат е редовна и загарантирана исплата на платите. Во моментов, пратејќи ги сите чинители и фактори во градот Скопје, јавен градски превоз во понеделник наутро ќе нема. Советот на град Скопје е тој што носи одлуки, Советот е на град Скопје што се игра со нервите и на вработените во ЈСП и на граѓаните на градот Скопје. Ако некој градоначалник, ако некој политичар му е битно за жителите на градот Скопје и за сите оние стотици илјади што во текот на работната недела доаѓаат во градот, да си заработат парче леб за своите семејства, така и ние сакаме да се однесеме парче леб на нашите семејства. Трајко Славевски, председателот на Советот, за Канал 5 потврди дека седницата е закажана за понеделник во 11 часот. Вели дека оваа точка се става на дневен ред по втор пат. Откако, минатиот пат советниците изразиле резерва за исплакење на целата сума на предпријатието оденаш. Според Славевски, доколку сега се исплати целата сума, во краток период тие повторно би добиле барање за субвенции, а со тоа постои опасност до 30% од буџетот на градот да оди за ЈСП Скопје. Очекувам да има амандмани од страна на советниците, како и предходно, да не се, како да кажам, обезбедува целокупниот износ сега наеднаш, на некој начин да се даде сигнал на раководството на предпријатието, на директорот кој го назначува градоначалникот Арсовска, дека од нив се очекува професионално да работат, да водат сметка за трошоците, да ги намалат трошоците, а не постојано да чукаат на вратата на Совет на град Скопје за обезбедување средства. Сепак тие имаат и собствени приходи. Градоначалничката Арсовска ова го оцени како креирање на непотребна криза, која подоцна Советот би ја решавал. Во гостувањето во само интервју пред два дена, рече дека Советот манипулира со над 1500 вработени, чекајќи да настане тензија и синдикатите да го кренат својот глас, па потоа да биде изгласано за нивните барања. Јас мојата обврска како градоначалник си ја завршив. Буџетот е поминат, средства има, треба тие само средствата со одлука да ги доделат. Три точки им дадов денеска кои што претходната седница не ги изгласа. За три јавни предпријатија. За ЈСП затоа што излезе синдикатот, сега ќе стават на дневен ред и ќе одат и само таа ќе гласаат, а останативе две ќе чекаат да има повторно тензии и повторно граѓаниве кои што си работат таму да останат без плата, за да креираат нова криза, за да ја стават тек на некоја наредна седница да гласаат, што е подигрување со интелигенцијата на луѓето. Славевски пак вели дека уште минатата недела Советот бил подготвен да одржи вонредна седница, но во моментот кога на дневен ред требало да се расправа околу субвенционирањето на ЈСП, ниту градоначалничката, ниту секретарот не биле присутни, па седницата била прекината, а поради празничниот викенд повторно е закажана за понеделник.